За она што е најново, а тоа е дека денеска имаше состанок помеѓу Топлана Скопје Север и ЕСМ за долгорочно решавање на проблемот со грејањето. Веќе неколку дена тој регион, ниту училиштата, ниту домовите, ниту здравствените установи, така да кажам, немаа грејање. Денеска е подпишан договор. Дали е тоа долгорочно решение? Значи вака, и во неколку други наврати ние сме кажале како влада, посебно ние како Министерство за економија, дека ние сме им понудиле на раководството на Скопје Север и секако и на Топлификација АД, кој е собственик на топланата Скопје Север, две понуди. Првата понуда е да се подпише договор за деловно техничка соработка меѓу ЕСМ и Скопје Север, и втората е договор за закуп. Раководството на Скопје Север одлучиле на првата опција и ние сме ја прифатиле како понуда, се со цел да им излеземе во пресрет на граѓаните на општина Чаир и секако на општина Бутел и сите потрошувачи на топлинска енергија во тој регион. Дополнително на тоа, во комуникација сум бил со Министерот за образование заради тоа што повеќето од основните и средните школи, значи, се снабдуваат преку Скопје Север во општина Чаир и општина Бутел, како и градинките, здравствените установи, и можам да кажам дека веќе е подпишан таков договор за соработка. Ние како влада со заклучок сме обврзиле само да го направи тоа, да им помогне да набави природен газ за потребите на Скопје Север, и би сакал да ја користам приликата тука од вашето студио да ги известам граѓаните на општина Чаир дека Скопје Север ќе работи со природен газ, нема да работи ниту со мазут, ниту со друг дериват, заради тоа што за нас приоритет е здравјето на граѓаните, заштитата на животната средина, а секако дека и учениците да не губат од образовниот процес. Тоа значи дека се обезбедени доволни количини на газ, не само за топлана Скопје Север, него воопшто? Не, воопшто секако дека се обезбедени и за Скопје Север од денеска, а тоа веќе редовно се прави и за исток и за запад, а секако дека ние добиваме топлинска енергија од работата на ТЕТО, и договорите со ТЕТО за декември веќе се подпишени од страна на ЕСМ и со другите топлани, како што знаете, за исток и за запад имаме договор за закуп со Адора Инжиниеринг. Сега веќе го имаме и деловно техничкиот договор со Скопје Север, и граѓаните до крајот на грејната сезона да бидат спокојни, ќе бидат во континуитет и сигурно снабдувани со топлинска енергија. Како што тоа значи за граѓаните, тоа значи и за основните средните школи, секако дека и за средните установи, градинки, сите тие што користат топлинска енергија за грејење во зимата.